Кесиите и сливите оваа година расцветаа 15-тина дена порано од вообичаено. Од бехарите на преубавите крошни се шират опојни мириси. Дури и вредните пчели побрзаа да го соберат поренот, создавајќи впечаток дека пролета на големо пристигнала. Нашата камера ги сними овие расцветени дрвја во околината на населбата Оризари. Па рано е, ама таа во годините не е било така, а сега е така. Како е Бог одредил, така ќе е. Некупати и порано цртот. Некупат Благовец кога дојде више. И тога и се расцвета, па ќе фане некој невреме кога дојде. Ако не фане ладно, ќе биде, може останеш. А ако фане некој мраз натам, ќе излаже и сливите и овошките што има. Кај сидите на врочето. Високите температури во овој период од годината може да влијаат порано да созреат раните овошки, но кај граѓаните поприсутен е стравот дека до крајот на февруари, особено во текот на непредвидливата марта, евентуална слана или ледени дождови може да го покосат родот. Токму затоа никој не им се радува на овие природни или климатски промени, затоа што никој не знае што ќе донесат. И во планината од подавна се расцветани качунките, дренатко кичињата и други цвекиња, кои на најубав начин ја најавуваат пролета.